Нов серијал започнува на доста популарната, мега популарна, можеме да кажеме, анкета на Охрид 1, анкета пред викенд. Денес охриѓани ќе ги запрашаме што е тоа бицепс. Бицепс. Што е тоа бицепс? А? Што е тоа бицепс? Не. Прашаме, што е тоа бицепс? Мускул. Благодарам. Да ве прашаме, што е тоа бицепс? Што е тоа бицепс? Бицепс. Бицепс? Да. Не би могол да ви речам. Благодарам. Бицепс. Извинете, да ве прашаме, што е тоа бицепс? Бицепс, дали знаете што е тоа? Да ве прашаме, што е тоа бицепс, дали знаете? Извинете, да ве прашаме, дали знаете што е тоа бицепс? Бицепс. Извинете, да ве прашаме, дали знаете што е тоа бицепс? Да ве прашаме, дали знаете што е тоа бицепс? Бицепс. Бицепс. Бисер. Бицепс. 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 Извинете, да ве прашаме. Ама дали знаете што е тоа бицепс? Не знам, нешто мускули, прашање. Во ред, благодарам. Во ред. Снимај, овој со наочари, бе, машкolo. Извинете, да ве прашаме, што е тоа бицепс? Извинете, да ве прашаме, што е тоа бицепс? Прашаме, што е тоа бицепс? Бицепс. Бицепс. Бицепс е голем мускул на човековото тело и се наоѓа помеѓу рамото и подлакницата на двете раце на човековото тело. Бицепсот кај почетниците, односно вежбачите кои почнуваат со вежбање, е најважен мускул и најмногу се фокусираат на тој мускул, но тоа не е така. Во вежбањето треба да се опфати цело тело, односно сите мускули.